Дебелината, односно прекомерната тежина е проблем со кој се соочуваат многуми на широм светот. Имено 500 милиони од возрастните се соочуваат со овој проблем, а само 48 милиони од нив се деца. А повеќе на оваа тема за всушност кој е виновникот за оваа состојба, ќе ни објасни мојата денешна гостинка Надеца Илиевска, дипломиран нутриционист. Добро утро и драго ми е што сте дел од утринската на Телма. Еве за почеток конкретно кажано, кој е виновникот за оваа состојба, прекумерна тежина? Добро утро на сите гледачи. Виновникот е стилот на живење, ако може да се каже, иако и кај нас во нашата земја бројките се алармантни, посебно кај детската популација. Знаете, не можеме само начинот на исхраната да биде виновник за прекумерната тежина, имајќи во предвид дека здравието е еден така поголем, зависи од повеќе фактори. Тука мора да придружиме дека последните децени активност, физичката активност, посебно на децата, многу видно се намалува. Потоа навиките на спиењето и секако начинот на исхрана. Она што е, затоа има и најмногу дискусии на таа тема, е дека всушност многу лесно можеме да влијаеме на одредени фактори, ние на надворешните фактори не можеме да влијаеме, меѓутоа на начинот на исхрана можеме да влијаеме. И иако навидум се смета дека многу се зборува за начинот на исхрана, за стилот на живење, за правилната исхрана, и иако сметам дека дури и малите деца знаат што треба да се конзумира и што е здрава исхрана, во пракса сме многу далеку од основните препораки за правилна и за разновидна исхрана. Кога станува збор за децата, јас морам да кажам дека денешните деца, односно нивните родители, се можеби првата генерација на деца кои што некогаш биле деца, кои што ги промениле навиките во исхрана во лош правец. Тоа се генерации кои што се растени на брза храна, бидејќи таа се појави 20-30 години со една, ајде да кажам, многу голема реклама, многу суптилен маркетинг. И сега тие како родители, исто така, многу често продолжуваат навиките на исхрана во семејствата, посебно во младите семејства, и така влегуваме во еден магичен, круг. Многумина од оние кои што се соочуваат со овој проблем користат некои диети. Па еве кога ги напоменавме децата, дали препорачувате деца кои се соочуваат со дебелина, прекумерна тежина, да држат некои диети со цел да го снема, да речам, тој проблем? Кај нас е искривен малку и поимот за диета, меѓутоа за дете во раст и во развој, апсолутно е штетно, опасно, по здравје да се држи диета. Знаете, кај децата многу лесно, доколку се посветиме, може да се променат прехранбените навики. Може да се зголеми физичката активност и доволно е да се исклучуваат одредени намирници кои не одат во прилог на разновидна и правилна исхрана. Ние имаме деца на 6 годишна возраст кои што се уште не го совладале жвакањето, бидејќи премногу долго им се сервира храна која што е миксирана, која што е пасирана. Потоа доволно е да се отстранат одредени грицки. Потоа можеби е доволно децата да престанат да се наградуваат со храна. Најчесто родителите наградуваат ако го изедеш тоа и тоа, ќе добиеш тоа и тоа, и тоа на вистина е нешто што не води кон градење на здрав однос кон храната, но и на градење на вистински прехранбени навики. Суштински децата не смеат да бидат на диета, барем не на онаква диета како што ние возрастните ја восприемаме, меѓутоа треба, значи, да се работи на нивното запознавање со различни вкусови на храна, на конзумирање на истата храна, на разновидна храна. Оно што е најголем проблем е тие деца да добиваат 3 оброци и 2 ужини во текот на денот.
Генерално, која е вашата оценка за тоа како нашиот народ, каков начин на исхрана води нашиот народ? Повеќето од нас знаеме да јадеме месо, поготово свинско, па што препорачувате, дали е штетно да се јаде скоро секој ден? Па видете сега, изворите на протеини станаа култ во последно време, посебно во така наречените протоколи за исхрана, па имаме многу називи на диети, каде што протеините се под светлата на рефлекторите, агресивниот спортски нутриционизам навлезе, всушност, во гайдлайнсите на правилната исхрана. Црвените меса не треба да бидат секојдневно на трапезата. Извори на протеини има и други, и од растително, и од животинско потекло. Но она што сакам да нагласам е дека не секогаш изворот мора да значи дека е неправилен. Многу често забораваме дека начинот на припрема дава дополнителен бенефит на намирницата или пак го уништува. Што значи дека може би треба многу повеќе да внимаваме на тоа како ја припремаме храната, како ја комбинираме храната, отколку на тоа да броиме калории и да гледаме нутритивен состав. Бидејќи, јас ќе кажам, разлика едноставна. Разликата во нутриетивниот состав, во благодетите кои што ние ќе ги добиеме од едно парче месо, неверојатно се различни доколку тоа биде пржено, доколку тоа биде печено на скара на кјумур, доколку биде печено на скара на плотна, доколку биде динстано на пареа и доколку биде варено во голема количина на вода. Тоа се сосема пет различни импути на крајот на јадењето кое што го конзумираме, а тука се и комбинациите на храна кои што дополнително олеснуваат или дополнително на некој начин во наводници упропастуваат. Лично не мора секој ден да се јаде месо, впрочем и ние немаме традиција на конзумирање на големи количини на месо. Во пракса јас честопати се случувам, се среќавам со изјави од типот моите баба и дедо, не е точно. Значи, на ова поднебие месото се конзумирало неколку пати во неделата. Познати се постните денови, понеделник, среда и петок, кои што со децении како традиција се практикувале на овие простори. Еве, до сега можевме да заклучиме дека всушност дебелината, прекомерната тежина е резултат на брзата храна, нездравиот начин на живот, стилот на живење, недоволната физичка активност. Дали тука игра улога она нередовно јадење во текот на денот, односно прескокнување на оброк? Најголемиот проблем всушност представува во оброчеността. Менувањето на навиките на живење, работните времиња. Ние спаѓаме во нација која што го прифати новото работно време до 5, до 17, до 18 часот, меѓутоа се уште смета дека не треба да носи домашна храна на работа. Значи, во оброченоста е првото нешто, ако сакаме да ги менуваме прехранбените навики. Дозволува одењето на работа од 8 или од 9 часот да имаме домашен појадок, нешто да понесеме од дома, дури и за ручек, бидејќи пребегнувањето на конзумирање на веќе припремена готова храна и домашната храна и нутритивно и во квалитет е многу различна. Готовата храна која што ни личи како домашна, во принцип има три пати повеќе сол од онаа која што ја спремаме во домашни услови. Мастите исто така се два пати повеќе и постојаното подгревање на храната која што ја купуваме како готова надвор од дома, всушност прави да губи на нутритивен квалитет, бидејќи додека е во полиците послужена, таа постојано се одржува на одредена температура да биде топла, впрочем така и треба, но тоа влијае на губење на одредени нутриенти. Ако 3 часа храната била на одредена малку повисока температура, Б витамини први страдаат, С витамин воопшто и нема. Додека во домашни услови, ние можеме со одредени начини на приготвување на храната да задржиме голем дел од овие витамини, кои што со преработка се губат.
Оно што е интересно, конзумирањето, поготово на младата популација, на готова храна, прави да домашната храна потоа не им е вкусна. Што значи дека готовата храна има засилувачи на вкус, има еден пријатен арома засилена, па потоа младата генерација едноставно ја смета за блудкава онаа храна која што се припрема во семејството. Начинот на припрема на храна е, може би, првиот чекор. Во оброчеността е најважниот чекор. И секако брзите решенија. Според мене, прв начин на едно семејство се приклони и да помогне да го реорганизира, па дури и да намали, значи не мора посебна диета, да намали во телесната тежина, е да одвои еден дел од викендот, половина час, и да го испланира менито за наредната недела. Така нема да биде принудени да бараме во 4:30 во брзи решенија што да се руча дома. Економски е поправдано, бидејќи плански организираме и купуваме. И тоа е може би најлесниот и првиот чекор и моја порака денешна, да се планираме нито за време на викендот, за наредната работна недела. На тој начин ќе бидеме сигурни дека ќе внесеме разновидно, домашно припремено, однапред испланирано, и на тој начин се воведуваме во менување на прехранбените навики. Благодарам многу за разговорот ова утро. Ми беше задоволство како и секогаш. Тоа беше Надица Илиевска, мојата денешна гостинка, дипломиран нутриционист, која што говореше на тема многумина кои што се соочуваат со дебелина, односно прекумерна телесна тежина.